Голем дел од младите лица кои биле вработени во угостителските објекти заминуваат надвор од земјава. Оваа летна сезона како најатрактивна е работата на хрватското приморје. Сретен Коцески од Невладината Институт за развој на заедницата, чија целна група се токму младите, вели дека оние кои заминале во други држави, дури и размислуваат да останат да живеат таму. Сега го гледаме трендот, она според некое наше истражување кое што ги имаме барем кај нашата целна група, секогаш е трендот за вработување надвор од границите на Република Македонија, сега актуелно хрватското приморје, претходно Германија и другите места во западноевропските земји, така да, а тоа во континуитет го забележуваме и добар дел од младите всушност и не се враќаат назад, туку наоѓаат вработување и остануваат. Не можам да кажам за бројка колку се од нив останати, но можам да кажам дека е забележливо како тенденција, барем меѓу нашата целна група, на кој начин размислуваат и дека добар дел од нив се веќе во ресторантите и хотелите на хрватското приморје. Граѓаните во анкета велат дека младите се приморани да заминат за подобар живот, затоа што во земјава животот е скап и нема работа. За подобар живот. Нема овде. Ќе работи за 200 евра. А и што ќе прави на оваа скапотија? Кој не сака да си замине од родниот крај? Ама се приморани. Оваа да не ми да наодат. Треба да има работа овде. А работа нема. И деца бегат за странство. Нема никакво излаз овде. Инаку, според податоците на Агенцијата за вработување, заклучно 30 април, од вкупно 15.086 евидентирани невработени лица, вкупно 4549 се на возраст од 20 до 34 години.